Дон не бара дрога или експлозиви. Дон е во потрага по мирисот на парите. Овој млад лабрадор, заедно со својот колега Фредор, германски овчар, е нов член на македонската единица за обука на кучиња К9. Мирисот на кешот. Кучиња детективи. Дон и Фредор станаа трагачи по кеш и се најновото оружје на македонската полиција во борбата против нелегалниот транспорт на пари во готово. Овој тип на кучиња ќе се вклучат во борбата против криумчарење на пари во кеш, кој по некои проценки во светски рамки изнесува 340 милиарди долари годишно. Само во Франција, овие кучиња годишно откриваат околу 20 милиони евра скриени банкноти, а од 2010 година до денес открила неверојатни 200 милиони евра во кеш. Согласно извештајот на Financial Action Task Force, од 2015 година се проценува дека во циркулација се околу 4000 милиарди американски долари трансакции во кеш, слично нагласува и Европол во извештајот од 2015-та. Зошто кешот се уште е крал? 1,5 милиарда евра во кеш се детектираат или одземаат од страна на властите на земјите на Европската Унија секоја година. На македонските граници од 2010-та до 2015-та година беа запленети околу 5,5 милиони евра непријавени пари во кеш. Глобалната програма на Германското друштво за интернационална соработка за борба против нелегални финансиски текови, поддржана од Сојузното министерство за економска соработка и развој на Германија, организираше обука за македонската единица за службени кучиња К9 за пронаоѓање на скриени банкноти и набави две кучиња. Еден германски овчар, Фредор, и еден лабрадор, Дон. Во рамки на глобалната програма беа ангажирани двајца обучувачи на кучиња од Центарот за обука на Француската национална жандармерија од градот Грамат. Тимовите со службени кучиња ќе бидат вклучени во борбата против нелегалниот прекуграничен трансфер на книжни банкноти и ќе помогнат во водењето на финансиски и друг вид на истраги. Кучињата се обучуваат за откривање на мастилото и типот на хартијата, што се користат при печатењето на парите, што представува строго чувана тајна. The GIZ Global Program Combating Illicit Financial Flows. Глобалната програма за борба против нелегални финансиски текови на ГИЗ во соработка со Франција и Холандија и ИПА 2014, Програмата на Европската Унија за меѓународна соработка во кривичната материја, ја поддржа обуката на единицата К9 за детекција на нелегален трансфер на кеш. Меѓународната поддршка ќе придонесе кон активно вклучување на македонската полиција во сузбивањето на нелегалниот трансфер на пари во кеш.